Фирми блиски на СДС свртеа милиони евра народни пари од Електростопанство на Македонија преку РЕК до здравството, каде жареше и палеше Венко Филипче, изнесоа денес на прес од ВМРО-ДПМНЕ. Државниот ревизор при ревизија на буџетот за 2021 година, која е направена во 2023 година, кај дел од постапките за јавни набавки, утврдил недоследности во начинот на планирање, спроведување и реализација, поради што за дел од истите започнати се постапки пред надлежни органи. Судството и обвинителството со 2% доверба очигледно е споро и не гледа тоа што целата јавност го гледа. Треба да истражи и утврди како Венко Филипче има пет стана во Скопје кои претходно не ги пријавувал во анкетен лист, луксузен џип, хациенда на семејството на Водно. Тоа е се имот кој треба да биде проверен како е стекнат. Стотици милиони се одлеани на сомнителни тендери, а сомнителност и недоследности утврдува и Државниот завод за ревизија.